Добридојде во студио за Оливер Спасовски, генерален секретар на СДСМ. Благодарам. Благодарам што сте гостин во студио. Господин Спасовски, најголимата енигма овие денови, сушност е именувањето на Катица Анева, за тоа сте веројатно и свесен. Колкава бура предизвика во јавноста, големо разочарување, но и од друга страна и голема еуфорија, зависно од тоа кој говори, кој навивал за неа или против неа. Па, има неколку шпекулации и теории, но пред да преминеме на нив, да ве прашам, кажете ми, како дојдовте до ова решение? Видете, во Македонија секогаш постојат нели изненадувања, заради тоа што јавноста има преголема недоверба кон институциите на системот и кон владејачката гарнитура и се она што ќе се разговара или договара со представниците на владата, представува сомнеж за граѓаните на Република Македонија. Дополнително и изјавите кои што нели Груевски ги даваше цело време предходно за неговата цврстина во намерите во преговарање и така натаму, се виде дека полека, но сигурно паѓа империјата на Груевски, тоа е завршена работа. Рече дека нема да разговара за закон за обвинителство, бидно закон за обвинителство, рече дека нема да поднесе оставка, испадна дека ќе поднесе, дека ќе имаме техничка влада и така натаму. Сите тие работи, да. Меѓутоа, затоа се створи, да. Затоа се створи. Таа фама, но како дојдовте вие до решение? Предпоставувам дека во СДСМ не ја познававте. Низ овие денови јас имав неколку дебати со луѓе од фелата на Јанева, исто така велеа дека лично не ја познава, дури не ја ни слушнале за неа некој велеа. Како во СДСМ дознавте за неа? Ние дојдовме, значи, до законското решение и до персоналното решение низ преговори. Добро. И клучот на преговорите или основата на преговорите беше договорот од Пржино. Кога говорам за договорот од Пржино, тоа значи дека сите политички партии, четири, кои што учествуваа во разговорите во Пржино, ставија подпис на еден документ кој што кажа дека треба да се востанови нов специјален обвинител во Република Македонија со целосна автономија и при тоа со консензус да биде назначен тој новиот јавен обвинител. Сигурно дека секоја од политичките партии има или имаше свои фаворити, кандидати кои што беа разговарани. Да расчистиме, Катица Јанева беше вашето решение. Катица Јанева е усогласено едно решение кое што... Но кој го стави на маса тоа решение, прашање? Да, усогласено едно решение помеѓу политичките партии, помеѓу сите. Низ разговори и за можни други варианти и кандидати кои што... На крајот се дојде до еден консензус околу обвинителката Катица Јанева, која што стана и специјален јавен обвинител на Република Македонија. Но кој го стави на маса? Политичките партии. Политичките партии го ставија на маса ова сите, име. Сите, заедно, како ВМРО... Како и другите име. Господине Спасовски, дали СДСМ, ВМРО, заедно го ставија предлогот? Затоа векам, значи, политичките партии го ставија предлогот на маса и сега не сакам да детализирам околу тоа кој од политичките партии или тоа или тајна. Кој. Па, видете, не е тоа тајна. Чи предлог е Катица? Не е тоа тајна, меѓутоа не би сакал сега јас да прераскажувам како разговаравме, за кои решение и така натаму и како добро дојдовме до решение. Знаете сам дека е добро СДСМ или ВМРО, било која партија, да бидат транспарентни и отчетни кон јавноста и да објаснат зошто токму Катица Јанева решението. А Социјалдемократскиот сојуз, вие знаете дека и во овој дел е многу отчетен во делот на... Како го одбранивте името на Катица Јанева? Законското решение. Видете, Катица Јанева, како име за специјален обвинител, пред се тануваќи од нејзината професионалност. Значи, тоа не може да го спориме ние, иако може би деновиве се слушаше дека е анонимна во делот на обвинителството и така натаму, меѓутоа сепак луѓето од труката, кривичните постапки, луѓето од труката и од фелата се тие кои што даваат и позитивни мислења во однос на нејзината стручност и компетентност на крајот од криштата. Вие познававте ли лично? Не, јас лично не ја познавам. Никогаш не слушнавте за неа пред да биде ставена на маса? Јас имам слушнато за обвинителите, бидејќи и потекнувам од таа фела како правник.
лично не се познав со обвинителката, а мене ми е мило што се направи еден консензус помеѓу политичките субјекти да биде дадена поддршка на обвинителката и многу е значено тоа што таа стручност и компетентност и легитимитетот кој што дојде не од политичките партии, кој што дојде од граѓаните, од јавноста, бидејќи најмногу граѓаните очекуваат сега од специјалниот јавен обвинител во Република Македонија и ги отвара широко можностите и вратите на специјалниот обвинител за да ја врати Република Македонија на вистинскиот колос. Добре, или да започне една сериозна борба против криминалот, против корупцијата, против она што се што ни се случуваше, нарушувањето на човековите права и да покажеме еден нов исчекор кон градењето на државата. Добре, тоа е основниот мотив. За Катица Јанева е јасно дека е американски ученик, е да ја погледнеме само незината биографија, во 2013 се усовршува на студентски престој за закони за кривична постапка, 2014 е, има проект понудено кој е прифатен од американската амбасада и како што на почетокот реков, има неколку теории меѓу кои на тај дека сушност таа е американски предлог. Значи, ви кажа, предлогот доаѓа од политичките партии, разговорите во целост се под мониторинг и на Европската Унија, и на Соединените Американски држави, заради тоа што тие се гарант на целиот овој процес. Знаете дека и во договорот од Пржино стои дека гарантори на целиот процес ќе бидат Европската Унија и Соединените Американски држави. Добро, ајде. И дека толкувањето на договорот ќе го прават токму тие се држави. Се разбира, да. Многу значено е, да. Многу значено е не само заради тоа што се избра јавниот обвинител, туку заради тоа што се започна многу строго да се применува договорот од Пржино и нема веќе можности за изместување. Тоа е клучната работа за која што застана и меѓународната заедница и ми дава дополнителен мотив дека треба да продолжиме понатаму, заради тоа што таа желба и на меѓународната заедница Македонија да застане на вистинскиот колос треба да биде уште поголема одговорност за политичките партии во Македонија. Добро. Се говори дека Калајџиев бил вашиот фаворит, Гордан Калајџиев, тој е еминентен професор, активист, поранешен прв човек на Хелсинскиот комитет. Зошто беше отворен прилогот за Калајџиев од страна на ВМРО, кои беа аргументите? Точно е дека ние имавме можност и нели да предложиме кандидати, и еден од кандидатите или фаворит кој што го предложиме беше и професорот Калајџиев, за кој што се разговараше. Ние бевме свесни претходно дека е можно не само за еден, туку за сите можни кандидати кои што ги даваме од едната или од другата страна, кога разговарате за компромис, дека е можно да апсолутно не се дојде до некакво законско, до некакво усогласување помеѓу политичките партии. Едноставно, аргументацијата доаѓа од тој аспект што веројатно прифатливоста за една или за друга политичка партија на еден или на друг кандидат е поразлична, не е отфрлање или елиминација заради некакви други причини, туку едноставно некој од политичките партии има некакво свое субјективно мислење по однос на одреден кандидат. Јас ќе бев навистина пресреќен доколку успеевме да Гордан Калајџиев застане на челото на специјалното обвинителство во Република Македонија. Меѓутоа исто така сум среќен заради тоа што одбравме кандидат кој што е заеднички, на кандидат за кој што никој нема да може од политичките партии да му замери во иднина за мерките, за обвинителските одлуки кои што ќе ги носи и мислам тоа е суштината за напредокот во државата. Да имаме консензус околу еден човек кој што ќе застане, да му се даде полн легитимитет, да она што го очекуваат граѓаните од специјалниот јавен обвинител добие уште дополнителна храброст и пострек и да се реализираат сите активности кои што се предвидени и да секој еден кој што направил било какво зло дело против Македонија или против граѓаните на Македонија да биде процесиран. Добро, тоа се токму тоа се говори дека една од клучните причини зошто Гордан Калајџиев бил отфрлен дека бил прилично резолутен, одлучен да започне да процесуира, да започне истрага, процесуира случаи и обвинителни акти кои после кои би завршиле лошо за дел од владеачката структура. А што се однесува до другите фаворити, се говори дека и Слађана Тасева ја ставивте на маса, имаше, таа е прв човек на Transparency International.
Имаше многу кандидати, доаѓаат од сите политички партии, мислам дека не е коректно сега да ги дебатираме еден по еден. Колку предлози, нито, добро. Нито во јавноста. Добро, ако не сакате еден по еден, кажете колку предлози имавте вие? Ние имавме подготвени повеќе предлози. Колку на број? Меѓу кои нели сите политички партии доставија по десетина предлози на разгледување кај представникот кој што го водеше целиот овој процес на преговори. СДСМ и ВМРО, велите? СДСМ, ВМРО, ДУИ, така. Сите, и ДУИ има своји предлози, а странците дали има своји предлози? Не, методологијата беше дека политичките партии треба да имаат предлози кои што ќе се разгледуваат во присуство на меѓународниот фактор. Нивните имења може да ги слушне јавноста? Кои? Имењата на СДСМ? Јас не би сакал значи сега да разговараме поединечно околу имења на било која од политичките партии бидејќи не е фер и коректно према луѓето. Зошто да не? Вие сметате сте застанале зад нив, ние стоиме зад нив. Со луѓето е разговарано, тие се консултирани и меѓутоа мислам дека не е фер. Добро, под кое образложение со оглед на тоа што еве слушаме различни информации, вие потврдивте дека Каладжиев бил отворен, се говори и за Тасева и за останати имења, кое беше образложението на ВМРО да ја прифати Катица Јанева? Образложението и на ВМРО да кажем, дали беше позната за нив? Сигурно дека била позната како јавен обвинител кој што може би не за сите, не знам јас кој, кој ја знае и кој не, Катица Јанева како обвинител. Пресудно беше и долгогодишното обвинителско искуство кое што таа го има, значи цело. Ви им го образложивте ова? Цело време господин била. Господин Спасовски, им го образложивте ова? Или он ја знае сите, на памет незината биографија? Сите аргументи од сите политички партии беа ставени на маса. И токму аргументот на долгогодишното присуство во јавното обвинителство, можноста да се справи, да се носи со ова ситуација и прифатливоста помеѓу субјектите беше клучниот аргумент за нејзиниот избор. Консензусот. Во биографијата, ако погледнате, всушност, експертите, не само добрите познавачи, не се разбира, но нејзините колеги од филата се прилично сомничави кога ќе ја погледнат биографијата на Јанева, велат дека нема искуство во организиран криминал, дека се бавела со некакви ситни кражби и така натаму. Видете, денеска секој во се е сомничави. Јас ви тврдам, кого и да изберевме, сигурно дека ќе бидат сомничави заради постојувањето на системот. Дали тој ќе може да одоле на притисокот, што ќе направи понатаму и така натаму. Мислам дека македонската јавност треба да му даде шанса на специјалниот јавен обвинител, заради тоа што очекувањата кај граѓаните на Република Македонија и очекувањата воопшто на државата и на меѓународната јавност се оправат на расчистување на сите овие дела и заради тоа ние се не треба премногу да водиме полемика околу тоа дали ќе има храброст да се превземат одредени акции, одредени обвинителски дејства и така натаму, туку едноставно тоа е наше очекување кое што го имаме, треба да биде еден потик, доволен мотив, меѓутоа и многу сериозна одговорност на новиот специјален обвинител и на целиот тим кој што ги има и да ги оставиме на вистина да ја започнат истрагата околу предметите кои што сите нас не засега. Добро, околу тимот, исто така една од недоумиците, всушност една од критиките е зошто во законот обвинителката е ограничена исклучиво да има обвинители. Зошто е изземена можноста да во таков тим да има и останати професии, односно во незината феларно да има и можеби суди и адвокати. Видете, значи таму се ставени условите во однос на обвинителите што постојат и сега. Експерти од граѓанскиот сектор и така значи, натаму. Услови кои што постојат и сега за обвинителите. Тоа е или да бидат обвинители од постојечкото обвинителство или да бидат со завршена академија за суди и обвинители. Тоа се можностите. Ние го отворивме бидејќи заради единственоста на органот јавното обвинителство на Република Македонија, ние отворивме можноста преку специјалниот закон да за специјалниот јавен обвинител покрај постојните обвинители може да бидат и други лица кои што ги исполнуваат условите. Тоа се и универзитетските професори, и судии, и обвинители, и
правници и така натаму, адвокати кои што ги исполнуваат условите, додека за обвинителите внатре во обвинителството ќе бидат од обвинителство или од судијат од Академијата за суди и обвинители, пред се заради тоа што сметавме дека луѓето кои што работат во оваа проблематика, има околу 300 обвинители во Република Македонија, да можат да бидат во тимот кој што ќе и помогне на специјалниот јавен обвинител да навистина ги започне соодветно действијата и да донесе делите дека е можно независно од тимот да биде формиран и друг тим, тим на луѓе кои би биле дел, како што рековте вие, од универзитетската, академската фела. Адвокати. Значи во законот стои дека во законот стои дека покрај нели обвинители што ќе бидат во обвинителството, ќе има центри, истражители, односно ќе се формира истражен центар, ќе има стручни соработници, ќе има стручна служба, меѓутоа и ќе може да стои на располагање сите механизми кои што ги има и постојното јавно обвинителство да ангажира експерти, да ангажира други лица кои што би биле координирани за одредена област, кои што ќе можат да и помагаат на специјалниот јавен обвинител да навистина биде успешна во истрагите и во постапките кои што ќе бидат водени. Што ви дава за право да, да велите дека ќе биде успешна специјалната обвинителка заедно со тимот, велите има 300 обвинители во Македонија. Ако знаеме дека ни целиот овој период не познаваме ниту еден храбар, не само обвинител, туку судија или било кој човек од нивната фела кој го кренал овој глас за почеток, за партизирано судство, за притисоците, влијанијата кои вршеле, кои биле вршени врзни, дали преку уцени или може би добивале некаква корист од тоа. Значи, јас не би сакал да генерализираме дека и во обвинителството и во судството сите суди и обвинители се исти, подпаднати под системот или под тефтерчето и така натаму, како што имавме да слушнеме нели можност во јавноста. Сигурно дека постоеле луѓе кои што и се спротивставувале. Може би се мал број, меѓутоа... Ние не сме слушнали и делот... вие не сте слушнале дека никој слушано, гласно има... го гласно кликнал. Имаше обвинители кои што јасно застана и се спротивставија на одредени законски решенија, на стручни дебати кои што ги имавме дури и со нас, пратениците во собранието на времето и така натаму. Значи, имало обвинители и има и сега, кои што знаа да се спротистат. Па, последниот пример, оние кои што поднесува жалба на судската одлука да се иземат материјалите од прислушувањето како аргументи, тие што поднесува жалби, значи, беа обвинители кои што се одважија. Имаме обвинители кои што се одважија и поднесува жалба без разлика на тоа. Без разлика на тоа, дали некој тоа го кажал. Значи, системот тоа го прави. Апсолутно, велите дека договорот од пржино и ваквиот развој на настан и всушност ќе доведе до пресврт во однесувањето на па, видите, судската фела, обвинителите. Прво, проектот Вистината за Македонија, па сега и договорот од пржино, полека, но сигурно ја ослободува Република Македонија и им дава сила на граѓаните на Република Македонија. Вие знаете дека пред известно време, или минатата година пред да отпочне проектот Вистината за Македонија, не смееше името на Мијалков или на Груевски да го спомнете ако разговарате во било каде, во кафеана, во ресторан, во пријатели. Па дури во соседниот дом, луѓето шепсеа, немој ке не слушне, некој па ќе кажа. Сега веќе тоа е минато. Денеска во Македонија отворено се разговара за сите состојби, за сите криминали кои што ги направи ова власт. Значи, се охрабруваат луѓето. Тој систем кој што беше поставен на таква челична шепа на секоја институција во Република Македонија или како јас ја нарекувам ВМРОизација или Груевизација на Република Македонија и на секој сегмент од Република Македонија, гледате дека почнуваат луѓето да се одважуваат, заради тоа што тоа се луѓе кои што се интелектуалци, кои што имаат свој интегритет и на секого не му е се едно дали ќе постапува и како ќе постапува во овој момент, бидејќи сега, во моментот. Постапувањето на одреден начин и во судство, и во обвинителство, и во било кој сегмент на обшественото живење, ќе значи дека постапувате исправно или спротивно на иднината на Република Македонија и на иднината на собствените деца. Затоа мислам дека совеста кај луѓето се повеќе проработува и тој страв се губи и
и со јавното обвинителство, и со судството, меѓутоа и на други сегменти се реагуваат многу луѓе кои што се охрабруваат за да дадат информација одредена, повеќе што ќе можат да помогнат, кои што ќе можат да помогнат за рушење на ова. Ви даваат сите документи, материјали во сидиштето на СДСМ. Има многу луѓе кои што доаѓаат за разно, разни неправилности кои што се случуваат во Република Македонија, да побараат помош, да не информираат, да добијат тие настани светло на денот, за да македонската јавност биде запознаен, и тоа се повеќе се гледа дека се охрабрува. Дене. Со тоа практично ја отфрлате можноста за формирање на специјален суд, ако добро ве разбрав. Заради тоа што се водеа дебати дека е необходен ваков специјален суд, познавајќи ја историјата и традицијата на послушност, на покорност кон владачката структура. Ние, значи, според договорот од Пржино беше договорено да имаме специјален јавен обвинител со целосна автономија. Добре. И тоа беше дел од преговорите за кои што разговаравме. Се отвори прашањето, нели, и во јавноста се отвори, морам да признам дека се отвори кај нас прашање на тоа дали треба да имаме специјален суд кој што ќе суди и како тој суд ќе биде инкорпориран во македонското законодавство. Меѓутоа, држајќи се до договорот и до она што е подпишано, сега за сега имаме специјален јавен обвинител. Јас искрено очекувам дека ќе бидат добро обработени овие предмети, ќе настапат со сериозни аргументи, и со тие аргументи ретко кој ќе може да се спротивстави или да направи нешто што ќе биде во заштита на криминалот и корупција во Република Македонија. Тоа ќе биде многу тешко. Велите дека очекувате, но реалноста, практиката говори друго, ни сиот овој период. Да, ама ние сиот овој свесни какви обструкции може да ве очекуваат, односно да ја очекуваат специјалната обвинителка. Ние сиот овој период што имавме, поклопеност на сите институции во системот. Значи не беше само судството. Не, што ви влива надеж дека сега нема да има обструкции? Ми влива надеж заради тоа што тој легитимитет кој што го има специјалниот јавен обвинител. И таа подршка која што е добил од меѓународната и од домашната јавност, нема да има храброст било кој во Република Македонија да се спротивстави или да застане на патот, бидејќи ние зошто го формираме специјалното јавно обвинителство, да се истражат сите материјали кои што индицираат на криминал. Добро, но и тоа е клучната работа. На кој начин ќе се санкционираат можните обструкции, сопки кон обвинителството? Има предвидено од страна на полицијата, од страна на судовите и останатите надлежни институции, за сите... ДБК, УИП и така натаму. За сите тие кои што обструираат било какво спроведување на постапка за кривични дела, постојат регулирани дела во кривичниот законник на Република Македонија. Затоа што таков амандман беше отфрлен. Беше отфрлен за тоа што на други закони. Апсолутно, кривичниот законник на Република Македонија тоа го предвидува. Добро. И таму се знае точно кривични дела, каква е таа квалификација на кривичните дела, колку е казната и така натаму. А решеност на обвинителот да успее ќе значи дека ќе посегне по сите механизми за секој еден кој што ќе се спротивстави на водење на било каква истрага. Па дали е тој ВМРО, дали е тоа СДСМ и така натаму, јас сметам дека улогата на партиите во специјалниот јавен обвинител заврши. Сега на сцена е специјалниот јавен обвинител. Партиите може да си водат политика и тоа е наш став. Ние се залагаме да имаме таква институција која што ќе се занимава професионално и во рамките на овластувањата кои што ќе ги има, и верувам, апсолутно сум убеден дека секој еден кој што ќе застане на патот на спроведување на било каква истрага за сторени кривични дела ќе биде предмет исто така на обвинување од страна на специјалниот јавен обвинител. Добро. Затоа секој ќе треба, дали е политичар или било кој во Република Македонија, добро да размисли која ќе смета дека треба да попречи било каква постапка која што се води против било кога, па макар и против носители на високи државни функции. Добро, а на парламентарците, на пратениците, со оглед на тоа што имаат имунитет, тоа им е дозволено, заради тоа што вчера веќе имаше една информација дека се обструира формирање на анкетна комисија за преслушувањето? Анкетната комисија за преслушувањето е нешто што се формира во рамките на собранието. Да. Ние, односно парламентарците, сега во момент разговараат и се договараат за тоа каков треба да биде форматот и која треба да биде надлежноста, и тоа, нели, комисија
повремено работно тело кое што сега се формира за конкретниот случај. Сигурно дека постојат различни интерпретации зависно од политичките интереси кои што ги има во рамките на собранието. Меѓутоа, тоа е една друга работа. Без разлика на тоа дали е пратеник или било кој друг кој што ќе попречи било каква активност за откривање или спречување на постапка против сторителна кривично дело, апсолутно треба да одговара и тука нема имунитет за било кого. Добро. Околу член 22 исто така имаше прилично девати, да може да се покрие на обвинение или да се нареди запирање истражна постапка во период не подолг од 18 месеци. Има различни ставови, некои сметат дека е прекраток овој период за обвинителката да почне да покренува постапки. Што беше тенденцијата за да има ограничување на рокот, заради тоа што да не се соочиме со ситуација да цело време се разлекува постапката, па да последната година обвинителот започнува со одредена истражна постапка или отворена на кривично дело. Сметаме дека во 18 месеци, прво, нема да остави комоција на специјалното јавно обвинителство да може тие комодно да седат без да влечат одредени потези кои што треба да ги влечат и да носат јавно обвинителски одлуки. Има доволно простор, значи тие имат веќе во моментот 27, односно 28 предмети кои што ќе бидат превземени од страна на судовите и предадени на специјалното јавно обвинителство. И сигурно дека постојат многу индикации, материјали во разговорите и во материјалите кои што ќе укажат на многу бргу откривање на сторени кривични дела. Така да, апсолутно, јас, не само јас да ја советувам, таа има обврска пред веѓаните на Република Македонија. Дали би ја советувале да започне во една дебата професорката Најчевска рече дека ќе препознае дали навистина е сериозен избор Катица Јанева ако започне од крупните риби, односно од Груевски започне? Апсолутно, значи јас затоа реков, нема потреба ниту јас, ниту било кој да ја советува. Ако е свесен специјалниот јавен обвинител, мислам дека е длабоко свесен за моментот во кој што се наоѓа, заради што е направено специјалното јавно обвинителство, заради очекувањата на јавноста да почне час поскоро со процесуирање на овие предмети и без при тоа да штеди било кој од политичките субјекти, дали е функционер во владата, дали е пронајшен функционер, секој еден кој што направил било какво зло дело на граѓаните на Република Македонија и на тој начин да го направи првиот исчекор кон тоа дека Република Македонија почнува да се менува на тој план. Да ја враќа довербата на граѓаните кон институциите. Добро. Да има правда за сите во Република Македонија. Ќе видиме. Една од проблематичните законски решенија сметаат експертите дека е отчетноста. На 6 месеци обвинителката дава отчет пред собранието. Еве, повторно ќе ја цитирам професорката Најчевска која смета дека најмалку на 2 месеци би требало да се појава пред собранието и тоа да дебатира. Видете се, значи, јавниот обвинител на Република Македонија дава отчет, односно извештај на година дена до собранието на Република Македонија. Ова законско решение го направивме за да дава во првата година дена на 6 месеци извештај. Тоа значи два пати да дава извештај за текот на постапките, сработеното и така натаму пред собранието на Република Македонија и до Советот на јавни обвинители. Меѓутоа, јавниот обвинител, односно специјалниот јавен обвинител на Република Македонија има обврска според закон да ги информира граѓаните за текот на постапките и покренувањата кои што ги води. И за тоа не може да го спречи ниту непосредно повисокиот јавен обвинител, ниту јавниот обвинител на Република Македонија, бидејќи ова е специјален обвинител со целосна автономија и може самостојно таа или некој од обвинителството кој што специјалниот обвинител ќе му даде овластување да информира јавноста. И тука нема дилеми. Значи специјалниот јавен обвинител мора да биде отчетен заради овој интерес кој што го имаат граѓаните. Извештајот во собранието е една работа која што ќе се дискутира. Јутоа, во тие 6 месеци, не на 2, може би на 15 дена, може би на месец дена, ама секогаш кога ќе се почувствува и има потреба да се каже дека се процесуирани одредени дела, дека од материјалите произлегуваат такви индикации за сторени кривични дела, пред македонската јавност. Пред македонската јавност. А говорите пред медиумите? Апсолутно, пред медиумите, заради тоа што законот ја дава таква право и можност.
И тоа апсолутно мора да биде искористено во, во овој дел. Јас се надам дека специјалното винито тоа ќе го прави. Mm-hmm. Добро, околу буџетот исто така се гледа како еден од проблематичните ставки, заради тоа што е неограничен. Тоа не е проблематична ставка. Mm-hmm. Знаете, ако имавме буџет кој што ќе го ограничиме во некаква рамка, тогаш исто така ќе се појавеше мислење во јавноста дека еве сега ги ограничуваме со пари, па специјално објавено винтел нема да може да работи. Добро. Денеска имаме неограничување без некаква рамка, mm-hmm. повторно имаме проблем. Знаете, како и да, да го направите решението, на некого ќе му се допаѓа, на некого не. Меѓутоа, мислам дека неограничувањето на буџетот на специјалниот обвинител прво и дава можност да направи сериозен план за работа, за активности кои што ќе ги превземе и да побара од Министерството за финансии, од парламентот и така натаму да ја одобрат буџет кој што ќе биде соодветен на она што треба да се одработи и спрема тоа мислам дека таа законска рамка на неограничувањето на буџетот на специјалниот обвинител е одличен начин за да се дојде до реализација на постапките, до финансирање на одредени потреби кои што ги има јавното обвинителство, до изборот на тимот и така натаму. Затоа не е ограничен ниту тимот, ниту буџет. Велите да направи план за работа. Кај Сајанева до сега нема направено план, ние го имате видено тој план за работа? Видете, не е моја обврска јас да го видам планот, ниту било кој политичар да го види планот. Обврската Кати Цејанева според закон има да направи план и да го достави до соодветни институции. Тоа значи план за. Како не, за буџет да, да знаете дали има план или не и да го видите па, планот. Па виде, па немам јас обврска, ниту има таа обврска пред нас, меѓутоа. Та, јас се согласувам дека ја Сасовски сте се согласиле Кати Цејанева да биде специјален обвинител, не знаете каков план со каква програма би настапила. Видете, ова не се избори со кои што настапува јавниот обвинител со програма. Ово има законски овластување и решение врз основа на закон што треба да работи и како треба да направи. Сакате да кажете воопшто дека нема, ја немавте сретнато претходно, ни разговаравте, а се согласивте. Значи, јас ви кажувам дека има изворни надлежности од закон за специјалното јавно обвинителство и на основа на тоа специјалниот јавен обвинител ќе работи. Таму се предвидени рокови во кои што ќе достави план до соодветни институции, кои што значи определување на буџет, определување на соработници, определување на обвинители во јавното обвинителство, на истражниот центар и така натаму, и затоа и според најавите кои што ги слушаме, ќе информира јавност. Не ме разбирате. Ве разбирам, ме разбравте. Кати Цајанова е предлог, според информациите доставен од страна на СДСМ до на масата на преговарачите, и вие сакате да кажете дека воопшто не знаете за каков човек станува збор, сте го прочитале само на незиното CV, не ја знаете воопшто, ниту пак лично, и сте се согласиле на тоа. Говорам за СДСМ и за вас лично се разбира. Значи, јас ви кажав кои беа критериумите и не би се навраќал сега повторно за тоа како и на кој начин дојдовме до консензус по однос на ова решение. Зошто е формирано е клучното прашање специјалното јавно обвинителство. Ако одговориме на прашањето зошто е формирано специјалното јавно обвинителство, пред се заради тоа што се открие една сериозна афера на прислушување во Република Македонија од страна на државните органи во кој што МВР е вклучен апсолутно и тоа го правило со години, бидејќи имаме пресуда судска, тоа значи дека специјалниот јавен обвинител, како сака да се вика, во овој момент се вика Кати Цајанева, ќе мора да одработи тоа за што има мора, мандат. Зошто ќе мора кога не сте знаеле воопшто што таа беше тоа што работела однапред снес? Апсолутно ќе мора. Значи, ние знаеме и знаеме и сега што треба да се работи. Јас ви кажувам за конкретен план, во смисла на буџет, во смисла на соработници и така натаму, останува нешто што треба да го достави во наредниот период. А инаку, секој обвинител, секој обвинител во Република Македонија специјален кој би бил кандидат, па нека е тоа и Билјана Секуловска или Олена Стасовска. На невидено, на видно. Ќе биде во ситуација и ќе мора да одработи она за што добил мандат. На невидено, на слепо сте се согласиле за човек кој ниту го познавате, ниту пак сте виделе некаков план, програма, платформа. Тоа е сега констатација која што вие си ја давате дека на невидено и на слепо тоа се направило, апсолутно не е така. Трнувајќи, ви кажав и на почетокот, трнувајќи од долгогодишното искуство, трнувајќи од сите, не. Од кое долгогодишно искуство кое што го има во обвинителството, специјалниот обвинител, трнувајќи од договорот од Пржино, кој што укажува што треба да работи, како мандат треба да има, значи да се истражат сите материјали
и за кривичните дела кои што произлегуваат или се содржина на разговорите да се покренат обвиненија против било кого во Република Македонија, тоа е мандатот на специјалниот јавен овидетел. Делите тргнувате од долгогодишното искуство, но главната причка за која се говори во јавноста, за која го криваат гласот експертите, велат дека нема воопшто искуство во организираниот криминал. Но добро, господјата Катица Јанева била во Академијата Фалконе. И еден од проблемите, еден од клучните проблеми всушност е незината храброст. Ние знаеме како завршуваа делот италијанските обвинители. Дали разговаравте околу поставување на некаква заштита, безбедност за господјата Јанева? Има ли таа телохранители, колку? Сите, значи, работи во делот на безбедноста на јавниот обвинител и се друго, е дефинирано со законските прописи во Република Македонија и затоа рековме нели и во однос на тој план детален кој што таа треба да го достави ќе има сигурно и обезбедување заради тоа што пред се човек за да може да ги превзема сите активности храбро без никакво двоумење мора и специјалниот обвинител и нејзиното семејство да бидат сериозно безбеди под заштита на Република Македонија и со тоа да се покаже или една добра волја дека сакаме да се расчисти криминалот без разлика добре. Дали доаѓа од високи државни представници или било кој во Република Македонија. Колкав период престојувала господјата Јанева во Академијата Фалконе? Јас точно не знам колку престојувала таму и колку трајал тој студиски престој, меѓутоа била учествувала и го завршила таа студиска програма на Фалконе во Италија. Тоа би влева надеж, што разбира таа Апсолутно, сите, па не само таа академија, сите други обуки и едукации кои што ги прашат. Зарите тоа ве прашат? Да, и сите други едукации. Што и Маркос Врлевски бил на таа академија? Па добро, и Маркос Врлевски бил, тоа е јавен обвинител на Република Македонија. Друго е тоа што Маркос Врлевски сега штити една гарнитура криминална на власт и што не сака да покрене ниту едно кривично дело, дали е тоа по одобрен глас или по одредени документации така натаму и пред се ја штити политичката елита на власт. Сакате да кажете дека е образован и квалификуван. Тоа е апсолутно нешто друго. Добро. И што ќе се случи ако на избори ги видиме на листа господинот Груевски, Ставревски, Јанкуловска, може би и Мјалков? Ќе видиме се што ќе се случува во наредниот период. Ја очекувам. Очекувате ли дека нема да ги видите на листи? Па не можам во овој момент да претпоставам што се може да се случи во Република Македонија, посебно не можам да претпоставам што се случува од таква категорија на луѓе, кои што гледаме со какво лице се од снимките, а како се представуваат во јавноста, значи, покажува дека немаат совест, немаат образ. Предвидените на Република Македонија, јас навистина не би сакал да претпоставам или не можам да претпоставам. Не исклучувате можноста можат дека да може може да се појават на листите. Тоа ќе биде пред се и проценка на ВМРО ДПМНЕ. Дали ќе сака со оваа криминална гарнитура на власт да излегува на следните парламентарни избори. Но не би ве зачудело доколку излезат на избори овие луѓе. Па видете, ако слушав од снимките и македонската јавност, со што се правило од тие поединци кои што и вие ги спомнавте, како и на кој начин биле преслушувани сите во Република Македонија, тренувајќи од новинарите, од граѓаните, од носители граѓанскиот сектор и така натаму, апсолутно ништо не може да ви изненади од такви луѓе кои што целото своје владење го подпирале на информации кои што ги добивале од нелегално преслушување. Добро, што ќе се случи со СДСМ во таков случај? Дали ќе ги бойкотират изборите? Социјалдемократскиот сојуз има јасен став во однос на тоа. Ние очекуваме да се спроведат сите точки од договореното во пржино, да се создадат услови за фер. Но ако не се случи, велите дека не исклучувате можност. Значи, и ако не се случи остварување на сите точки, ме прашувам дали во тој случај ако ги видите на листа луѓето за кои сметате дека треба да бидат процесуирани да одговараат пред законот, дали вие ќе ги бойкотирате изборите? Значи тоа е друго прашање. Вие ме прашавте дали очекувате да се најдат луѓето на листи. Да, јас ви кажам дека не исклучувам, меѓутоа. Да. Но што ќе стори овде за да говорам, се во тој случај? Овде тоа говорам, е моето прашање. Да, прашањето ви е окей и затоа сакам да ви одговорам. Добро. СДСМ има јасен став по однос на ова прашање. Ние ќе направиме се да профункционираат сите точки од договорот во пржино, да се создаде
фер атмосфера или фер шанса за секој политички субјект кој што ќе учествува на тие избори. Тоа значи и реформи во медиумите, и реформи во законодавството, и преку преодната влада и така натаму, и затоа нема да бидеме, нема да има компромис околу роковите кои што ни се зададени во однос на тој дел. Првиот рок беше враќањето во собрание на опозицијата и специјалниот јавен обвинител, тие се завршија до сега. Тоа е за мене господине доволен простор за да очекувам дека и понатаму можеме да ги сподоговориме сите господине, работи кои што ќе ни создадат Спасовски во договорот за Пржино не истои дека Груевски, Ставревски, Ангуловски ги спомнав како луѓе на листите дека требат да бидат изведени пред законот, односно пред суд. Тоа не истои, за тоа ве прашам. Во договорот не стои тоа, ама стои дека ќе има специјално јавно обвинителство. А специјалното јавно обвинителство треба да одработи нешто. И да видиме дали Спасовски, има криминал него, или нема криминал. Ако не го одработат тоа, и рековте дека не е исклучено да се појават на избори, ве прашувам, веќе трети или четврти пат, дали во тој случај СДСМ ќе ги бойкотира изборите? Исто така, јас ви одговарам трети или четврти пат, дека договорот од Пржино е клучна работа за нас. И тој може, мора да се реализира и зависно од тоа дали ќе го реализираме до крај. Што ќе се случи ако не се реализира? Шанса, доколку не се реализира, ќе заседаваат органите на партијата и ќе донесат одлука како понат. Добро, значи не знаете што ќе се случува. Во овој момент? Ви кажа, значи, доколку се случи, да, било што што ќе значи прекинувањето на овој процес... Заради на... тоа што рековте не би бил вие изненаден? Тога, апсолутно не може да бидете изненадени од вакви луѓе, од една криминална гарнитура која што око не им трепнува за се што направиле во Македонија, да превземаат и некакви чекори кои што тие мислат. Значи, јас кога би бил на местото од Груевски... Тогаш, ако не сте изненаден, логична последица на вашата неизненаденост би било секако да знаете што понатаму. Сигурно дека знаеме што понатаму, затоа ви кажав, да затоа ви кажав дека најбитна работа е во моментот да се створат фери демократски услови за изборите, да ние се подготвуваме за тие избори, а доколку не се исполнат сите точки, доколку има јасен сигнал дека ВМРО ДПМН не е подготвена за фери демократски избори, сигурно дека ќе имаме одлука и ќе се донесе и ќе биде соопштена на јавноста. Добро, јас ви благодарам што бевте. Благодарам и на вас.